Ово јате, колега ми е, ама прилозите му се уж... Супер ти се прилозите. Озборувањето или оговарањето е штетно по здравјето. Затоа денес ви подготвивме еден прилог за тоа што не треба. Најновите истражувања говорат дека луѓето кои што озборуваат се понесреќни од оние кои што озборуваат. Затоа лабораторијата на Информа денес ќе ви ги презентира своите сознанија. Кога оговарате, вашето лице се менува од пријатно и убаво во не баш толку симпатично. Кога оговарате, вашиот мозок се троши на небитни работи. Кога оговарате, вашето време е непродуктивно потрошено. Кога оговарате, вашите проблеми и нерешени ситуации остануваат токму такви, нерешени. Кога оговарате, не му помагате на личноста која ја озборувате, туку напротив, може дополнително да ја одмогнете. Во лабораторијата на Информа, специјалниот научник информира дека еволуцијата на човештвото се должи и за неа се благодарни луѓе кои што паметно го потрошиле своето време на планетата Земја. Па така, некои од нив измислиле струја, компјутер, интернет, роботика и така натаму. Што значи не веруваме дека тие го трошеле своето време на оговарање. Затоа топло ви препорачуваме да најдете начин како да раскинете со озборувањето. Што поскоро, тоа подобро. За разлика од лабораторијата на Информа, доколку прогуглате ќе забележите дека постојат веб страни кои што го поддржуваат озборувањето, а некои од нив дури кажуваат дека е добро за здравјето бидејќи се лачеле хормони на среќа во процесот на озборување. Колин Грил за британскиот телеграф вика дека озборувањето е неопходен дел од човечкиот живот. 99% од комуникацијата на луѓето се однесува на други луѓе. Тоа е едно од клучните нешта кои не прават успешни како вид. Без него ние би умреле, вели Грил. Веројатно се мисли на добрите озборувања. Малце се контрирам себе си, но да, озборувањето може да биде позитивно и оправдано, доколку со него му помагате на некој човек за да реши свој проблем или ситуација, слична на ситуацијата или проблемот на озборуваната особа. Па така тоа не се гледа веќе како озборување, туку како давање на добронамерен совет. Но дури во оваа ситуација ве советуваме да го заштитите идентитетот на личноста која што озборувате, секако согласно Законот за заштита на лични податоци. Па така, фокусирајте се повеќе на давање добронамерни совети, отколку на озборување.